Здраво на сите, јас сум Даниел Стојановски, студент на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство и заедно со мојот тим, колеги Сара и Илија, сакаме да ви ја претставиме идејата Снептрейл. Запознаени со загаденоста во многуте региони на Македонија, луѓето сѐ повеќе се наслонуваат кон здрав живот и рекреација. Регионот нуди раскошни убавини, но колку од тие точки и локации се познати за јавноста? Нашето решение е мобилна апликација Снептрейл, социјална мрежа придружена со богата интерактивна мапа од сите рекреативни места низ Македонија. На неа ќе може да се филтрира низ различни категории: планински региони, водени површини и знаменитости. На оваа мрежа корисниците ќе можат да ги споделуваат своите авантури. За да постои автентичност, главната карактеристика на нашата апликација е потребата корисникот да биде на точна локација, за да може да ја освои и да може да сподели фотографија во реално време. Имаме за план да пристапиме до извиднички друштва, планинарски клубови и други организации од сличен карактер, за да се собере поголема информација за регионот и потребите на корисниците, авантуристи, ентузијасти и спортисти, со цел да овозможиме најпотребните функционалности во рамки на апликацијата. Во оваа фаза на планирање, со помош на анкета споделена со Сојузот на извидници на Македонија, дојдовме до многу битни информации за понатамошниот развој на апликацијата. Тимот изразува голема благодарност до организацијата. За основните корисници, апликацијата ќе биде бесплатна, додека оние со поголем спортски дух ќе имаат можност да се претплатат на про верзијата на апликацијата, со што за возврат ќе добијат дополнителни функционалности, како предлози, учество во ранг листи и значки на достигнување. Заедно со Снептрейл да бидеме здрави и да ги проучиме скриените убавини на Македонија. Ви благодарам.